Во Италија, во Акви Терме, на 48-годишна возраст ненајдено почина Ванчи Шани Арсов од Делчево, кој во оваа земја со семејството на работа е подолг период. Ненадејната смрт ги шокираше најблиските, кои сакаат Ванчо да го погребат во родното Делчево, но финансиски во моментов не се моќни високите трошоци сами да ги покријат. Поради ова тие денес до пошироката јавност упатија апел за помош. Јас сум Сузана и собирам донации за фамилијата на мојот зет Ванчо Арсов. Тој ненадејно почина на ден 11 јануари 2024 година од срцев удар. Мојата золва со две малолетни деца се најде во непредвидена ситуација со многу финансиски трошоци кои не може сама да ги покрие. Од овие причини ве замолувам кој колку е во можност да донира, за да можеме барем малку да ѝ помогнеме во овие тешки моменти кога остана сосем сама со две малолетни деца, стои во трагичниот апел. Смртта на Ванчо во Италија е втора за само неколку дена, која ја снајде двајца нашинци на работа во странство. Претходно во Германија почина 34-годишниот штипјанец Баже Јорданов, за кого исто така беше организирана помош за да биде погребан во родниот Штип.